Голем број ликовни дела, изработени во сликарски техники, мозаик и линорез, можеа да се погледнат вчера во рамки на ликовната изложба на учениците од Основното училиште Андреа Савески Ќикиш од Тетово, под менторство на нивниот наставник по ликовно образование Зоран Бошкоски. Изложбата е наречена ретроспективна, бидејќи беа изложени дела кои учениците заедно со наставникот ги изработувале низ изминативе две години. И сите овие слики што ги гледате се, овај, копии на познатите уметници, познатите ликовни уметници, Ван Гог, Клод Моне, Пикасо. Целта е да преку тие копии на некој начин децата осознаат основните ликовни елементи и принципи во ликовната уметност. Децата навистина одлично одговорија, значи, на оваа задача и јас сум премногу импресиониран од нивните трудови. Како што објаснува Бошкоски, Тетово изобилува со детски таленти, особено на полето на ликовната уметност, и согласно тоа дополнува дека треба да се даде поголемо внимание на ликовната култура кај нас. А Тетово изобилува со таленти, музички таленти, таленти од ликовната уметност, од драмската уметност. И со еден збор, комотно Тетово би го нарекол, овај, град корен на уметноста. И од таа причина се заложив да, овај, одвоим време да тоа го афирмирам, не е ова само за децата, туку е ова поттик и за сите нас, да се обрати внимание за ликовната култура од пошироки размери. Настанот беше збогатен и со музички изведби на учениците.